Кога ќе се спомне Мариово, се помислува на старите мариовски села и манастири, на старата мариовска носија, на Итар Пио неговите троштини, дури на филмовите на Милчо Манчевски. Но денес е време да се запознаеме со поважната страна на Мариово, природната. Мариово. Сиво и пожолтено. Историско и раселено. Еродирано и обешумено. Значено и заборавено. Историјата и природата како на стар мариовски разбој ги реди природните и народните приказни. Ова чудна и нетипична котлина во себе крие многу тајни, што ни славните мариовци не ги знаат. Областа Мариово зафаќа вкупна површина од 1038 км2 или 4% од вкупната територија на Република Македонија. Мариово го зафаќа црното течење и слино подрачје на реката Црна и од сите страни е заградено со пространи планински масиви. Според релефните одлики, Мариово обкружено со планини може да се смета за котлина, но поради внатрешноста разместеност на речените облици, тоа представува висорамнина. Мариово денес се смета за простор кој е целосно раселен и напуштен. Приказната за Мариово е започнуваме на крајот на Прилепското поле, на портите на Мариово, од Маркови кули. Во Македонија често, природните и културните богатства формираат интересен мозаик на релефи и пейзажи. Пример за тоа си Марковите кули во Прилеп, една од најуникатните точки на геолошката мапа на Македонија. Разноликоста на геоморфолошките облици, создавани с долгата геолошка историја, бројноста и разновидноста на формите му даваат голема вредност на ова подрачје. Овој локалитет представува микрорегион преку кој може да се следи комплетниот геолошки развиток на Балканскиот полуостров. Геолошкиот комплекс Маркови кули, според многобројноста на разновидни геоморфолошки облици и нивната зачуваност во старите стени, е една од ретките по својата убавина. Посебно значење и атрактивност на локалитетот му даваат геоморфолошките манифестации и карпио форма на купи, елипсоиди, зоблени хекседари, остри врвови, столбови, блокови во форма на печурки и разни други форми. Денес со споменикот на природа Маркови кули управува јавната научна установа Институт за старословенска култура Прилеп. Што всушност представало Маркови кули? Споменикот на природата и заштитено подрачје Маркови кули се протега северозападно од современиот град Прилеп и е распростран на површина од околу 3600 хектари. Оно што е исклучително за овој споменик е пред се геонаследството и секако културното наследство со кое што изобилува во неговите рамки. Исто така има соодветни форми на биодиверзитет, меѓутоа од клучно значење се карпите конкретно, значи кои што се наоѓаат во одредена специфична фаза од распаѓање. Во рамките на споменикот на природата се евидентирани повеќе споменци на културата и преку 40 археолошки локалитети. Моментално сме во фаза на заокружување на планот за управување со зачитеното подрачје. Институтот за старославенска култура во склоп на тој план за управување има предвидено голем број на активности кои што главно се фокусирани на заштитата, на презервацијата на наследството во рамки на овој споменик и секако во прилог на негова соодветна промоција. Но освен со геолошки, локалитетот се карактеризира и со биолошки особености. На меѓународно ниво, Маркови кули во 2004 година е идентификуван како едно од 42-те значени растителни подрачја во Република Македонија. На подрачјето на Маркови кули регистрирано е присуство на 8 видови на водоземци, од вкупно 15 видови кои населуваат Република Македонија, што представува околу 53% од диверзитетот на водоземци на национално ниво. Мариовската котлина е нетипична котлина во средното течение на Црна река. Таа повеќе е речно ерозивно проширување, отколку типична котлина. Ова е мостот кај селото Зович, заштитниот знак на Мариово. Но денес не сме дојдени ниту поради мостот, ниту поради селото, туку поради тоа што наоѓа под мостот, кањонот на река Градешка. Кањонот на реката Градешка, или Градешница, е едно од неколкуте заштитни подрачја во Мариово и дел од големиот мозаик на ретки и значени локалитети. Морфолошки, Мариово е составено два дела, планински и котлински дел. Планинскиот дел го сочинуваат околните планини што оградуваат областа.
Поголемиот дел од планините е гол или обраснат со ретка и досад деградирана давава шума, а има делови каде се наоѓаат и бујни букови и четенарски шуми на Црн и Бел Бор. Над шумите се наоѓа бујна трена вегетација на високопланински пасишта кои се мощне погодни за развој на сточарството, особено овчарството. Освен ова, Мариово етнографски се дели на Битолско, Прилепско и Кавадаречко Мариово. Според течението пак на Црна, тоа се дели на Горно и Долно Мариово. Мариово низ вековите се изменило многу малку. Денес сите елементи се присутни, освен човекот. Котлинскиот дел го сочинува Мариовската котлина. Таа е доста расчленета со долините на Црна и низините притоки, кои со интензивна вертикална ерозија формирале длабоки долини во вид на клисури и кањони, со височина и до 800 метри. Таа се наоѓала под вода на некогашното езеро, кое истекло, а на дното оставило дебели наслаги од неоген материјал од јетомејска земја. Ова е локалитетот Манастир, најмалото подрачје под заштита во Мариово. Се наоѓа во близина на селото Манастир и представа палеонтолошко наоѓалиште на кое се наоѓаат огромни депозити со диатомит. Тоа е вид на минерал, составен од мали фосилизирани диатомейски алги. Низ низинскиот дел од Мариово може да се сретнат и разни геолошки фигури и украси, како и подрачја со родирани карпи кои често имаат зооморфен изглед, личат на животни. Денудациските форми на Селечка плајена, западен дел од Мариово и Златоврв на север, создават една морфопластична целина со карактеризичен релефен предел. Мариово е познато по својата интересна геоморфологија. Низ територијата на Мариово може да се сретнат најразлични геолошки форми. Една од нив се овие скамените печорки, резултат на процесот на полураспад на старите стени. Мариово е едно од подрачјата кои најмногу страдат од претерана ерозија, која влие на изгледот на пејзажот на целото подрачје. Под ерозија во поширока смисла се подразбираат сите процеси кои вршат промени на површинскиот слој на земјената кора кои настануваат под дејство на екзогени сили на земјата, сонцето, водата и ветерот. Преку уништување на почвата при ерозија се уништуваат и хабитатите, а со тој се намалува биодиверзитетот. Мариово е значено не само по неговите геолошки, туку и биолошки карактеристики. Во Мариово живеат голем број на ендемити на растенија и ретки видови на инсекти со мали популации. Тоа се должи на специфичниот релјеф и клима на подрачјето. Најголем број низински ендемити во Македонија се среќаваат во пошироката околина на Прилеп и во Мариово. Мариово е прогласено за значено подрачје за птици поради присуството на неколку видови на мршојади и други видови на гравливи птици, а поради големиот број на растителни ендемити, прогласено е за значено подрачје за растенија. Мариово, поради своите природни вредности, е дел од националната Емералд мрежа на заштитени подрачја, а најјужните делови се дел и од зелениот појас на Европа. Мариово се уште нема формална законска заштита, како регион или подрачје, но преку Скочевирската клисура се поврзува со природниот резерват Тиквеш и така се прави една целина. На западниот дел од Мариово, во селото Скочевир, започнува најдолгата клисура во Македонија, Скочевирската клисура. Скочевирската клисура, смесена во јужно-централниот дел на Македонија, со својата вкупна должина од околу 80 км, представа најдолга клисура во Македонија. Почнува целото Скочевир во западниот дел од Мариово, источно од Битола, и на југоисточниот дел завршува селото Возраци во Тиквешката котлина. Таа е особено богата со птици, инсекти и влечуги. Мариово е важно за науката и за националниот биодиверзитет, како специфичен предел. Предел е топографски дефинирана територија, што се состои од карактеризичен мозаик на меѓусебно зависни екосистеми, кои биле, се или би може да бидат предмет на специфични човекови активности. Мариовскиот предел поседува огромни естетско-визуелни вредности, поради својата типична архитектура, но и поради специфичниот релјеф и бојата на подлогата што дава гранитот. Потенцијалите за туризам и рекреација се огромни. Од друга страна, напуштањето на земјоделството придонело овој предел да поседува и многу големи вредности од аспект на биодиверзитет. Тука може да се сретнат исклучиво мали петна од природна вегетација, задржани само во доловите или пак застанати дрвја во вид на коридори, покренивите или вадите. Низ целото дно и поработ на Мариовската котлина доминираат брдските пасишта. Во овој предел може да се сретнат повеќе значени растенија за националниот биодиверзитет на Македонија. Некои од нив се исклучително ретки,
други се реликни остатоци од некогашни епохи, а има и такви кои се тесно немични, односно се среќаваат на многу ограничени простори. Мариово е исцелено и празно, но не е без своји вредности. Сепак дел од тие вредности му се под опасност поради новите планови кои се зацртани за него. Мариово треба да е место каде ќе почне да се развива новата гранка на македонската хидроенергија. Со предвидената изградба на хидроакумулацијата Чебрен на клисурата Црна река во Мариово, најверојатно ќе бидат потопени големиот број живаришта од стеноендемичниот вид Silene peoninsis, како и ќе се влие на голем број други видови. Изградба на хидроакумулации во речните клисури доведува до потопување на големи површини од клисурите, кои представуваат прибежишта на реликтна флора и вегетација, при што доја до деградација и делом уништување на постојните фитоценози на долните вертикални профили на реките, како и до смалување на реалот на реликтни, ендемични и ретки видови на растенија. Мариово веќе со години стои заборавено, некаде во хоризонтите зад Прилеп и Битола. Оставено да живе во свој ритам, ритам поставен из вековите. Низ него може нема високи маркантни врвови, големи борови шуми или пак водопади, но има нешто друго. Ретки предели пейзажи што можеби нема да ги имаме уште долго.